Седум лица се појавија на суд во Франција, обвинети дека отпатувале во Сирија за да се обучат како джихадистички борци. Меѓу нив е и братот на еден од нападачите во Париз, кој минатата година убија 130 луѓе. Лицата се на возраст од 24 до 27 години и се сочуваат со потенцијална затворска казна од 10 години, доколку бидат прогласени за виновни за поврзаност со Исламска држава. Обвинетите биле дел од поголема група на луѓе која кон крајот на 2013 година отпатувала во Сирија, каде двајца од нив загинале. Останатите се вратиле на почетокот на 2014 година, освен Фуед Мохамед Агат, кој подоцна учествуваше во нападот на концертната сала Батаклан во Париз. Адвокатот на неговиот брат изјави дека тие немале иста цел и намери. Оној за кој се вели дека бил бомбар самоубиец во нападите во Париз останал две години во Сирија, додека оние, на кои сега им се суди, се вратиле дома за два или три месеци. Тие се вратиле порано и се оттргнале од следењето на радикална идеологија. Одбраната вели дека обвинетите тргнале во хуманитарна мисија, но биле цел на измама, па кога сфатиле дека западнале во рацете на джихадистичките мрежи, се обиделе да заминат. Дел од нив пред истражните органи признале дека користеле оружје, но под принуда.